Уште на самиот влез од дворот пред зградата се чувствува непријатна миризба. Станарите на оваа зграда од блок 70 во Тетово се соочуваат со голем проблем. Речиси еднаш неделно чистат од надојдената вода и фекалии од канализацијата. Влезовите, подрумите и становите во приземјето се поплавуваат. Особено е лоша ситуацијата кога времето е врнежливо. Својата мака ја раскажаа пред нашата камера. И јас живеам у првиот улаз, сум на приземје. И многу често смо исто проблем имамо тоа, канализацијата два-три пута у купатило и у соба ми влегол. И остај тоа, увек рекле дека збор даеле дека цевоите ќе се мењат, тоа ништо. Ќе вика, треба да викаш 10 пута па да доаѓаат. Подрумите до саат се полни со вода до сатоите. Тоа може све што да се дешава. Значи неупотребливи се подрумите? Не, имаат некој дрво, има некој зимница прае, како земница има. Ама им се уништуваат, зар? Нормално и се фрла, значи, а и никој не зема мерка за ова. Со истиот проблем се соочуваат станарите од сите три влеза. Јас сум Милица, живеам во оваа зграда овде и нон-стоп ни истекуе од канализацијата прљава вода, смрди, не се поднесуе миризот, а и кога врне, тогај стануе више езеро, ненормално многу. Ама и кога не врне, па и се пуни канализацијата и претекуе надвор. Нон-стоп тоа ни се случува, само викаме, ништо мерки не преземаат, ејче. Кај кого сте се обратиле до сега? Па до ЈКП. Колку време ова се случува? Па ова се случува више 13 години, ја кај сум овде. А пред тоа кој знае колку било. Од Водовод и канализација Тетово пак велат дека постојано доаѓаат на лице место кога се повикани за да интервенираат и дека во тој дел нема дефект во канализационата мрежа. Проблем е оптовареноста и неправилното користење на истата. Доколку правилно се користи, не треба да се јави проблем, тврдат од Водовод и канализација.